А токму така денеска председателот Иванов е во дводневна официјална посета на Црна Гора, тој денеска се сретна со црногорскиот председател Филип Бојановиќ. Меѓу другото, во однос на новоизбраниот специјален обвинител, Иванов изјави дека го поздравува изборот, но и дека очекува и дека останатите обврски од договорот ќе бидат исполнети, со што Македонија конечно ќе може да ја напушти статус по состојбата во однос на членството во ЕУ. Еве предлагам тука да ја чуеме неговата изјава. Лично го поздравувам изборот на специјалниот обвинител и се надевам и дека и другите обврски кои се произлезени од договорот меѓу политичките партии ќе бидат навреме реализирани и дека тогаш ќе можеме да бараме и од Европската Унија да си го исполни она што го ветува, односно Македонија, да најде начин да го напушти статус кво состојбата, да ја напушти статус кво состојбата во однос на нашите евроинтеграции. Тоа беше изјавата во однос на специјалниот обвинител, а инаку евроатланските интеграции, економската соработка меѓу двете земји, како и трговската размена, инвестициите беа во фокусот на разговорите меѓу двајцата председатели. Во однос на интегрирањето во ЕУ и НАТО, и двајцата председатели се согласија дека тоа е од клучно значење за мирот и стабилноста во регионот, но и дека секој успех на една земја во таа насока представува успех и за останатите земји од регионот. Во тој контекст истакна и дека двете земји имаат одлична соработка, разменуваат искуства, но и заедно се поддржуваат. Црногорскиот председател потенцираше дека се заинтересирани за процесот Македонија да се деблокира и да добие покана за членство во НАТО. Според Иванов пак Македонија неправедно е блокирана на тој пат кон ЕУ и НАТО, но сепак очекувам дека проширувањето ќе продолжи и ќе се забрза, бидејќи само така Европската унија, како што рече, ќе биде посилна во соочувањето со предизвиците кои се пред неа. Освен оваа тема беше дискутирана и за подобрувањето на економската соработка меѓу двете земји, а она што е клучно во таа насока според двајцата председатели е поврзувањето на јадранско-јонската магистрала со коридорите 8 и 10, но и подобрувањето на патната мрежа меѓу двете земји. Според Бојанович, голем хендикеп е токму со враќајната поврзаност помеѓу двете земји и во таа насока разговарале за подобра авио конекција, како и воспоставување на директна линија помеѓу Македонија и Црна Гора. Освен тоа, простор за подобрување на економската соработка, како што рекоа, има и во областта на туризмот, како и производството на здрава храна. Инаку, ова е втора официјална посета на председателот Иванов овде во Црна Гора. Средбите, како што рече, тој се во насока на продлабочување на пријателските односи меѓу сибната соработка, а по пладнево ќе има средби со председателот на Собранието Ранко Кривокапиќ и председателот на владата Мило Ѓуканович. Ето, тоа би било се во однос на ова вклучување во живо. Со повеќе информации се разбира во дневникот во 18 часот.